имаат коалициски капацитет само доколку прифатат уставни измени. Секоја друга можна варијанта која би била, мислам дека нема да доведе до формирање на влада, барем не со албанските партии. Како стојат сите работи, би рекол дека шансите се никакви. На два наврати доаѓа високиот функционер на стејт департментот О'Брајан. Колку повеќе доаѓаат, мене ми се чини толку полошо. Нема буквално никаква последица по луѓето кои се на црни листи на внатрешно политички план. Недопустливо е господинот Абази откако избран да го нема во јавноста воопшто. За се што има противзаконско и нелегално направено дека треба и дека ќе одговараат сите тие. Ние бевме сведоци дека Советот за јавни обвинители го смени етичкиот кодекс само за да може да касни да казни обвинителката Ленча Ристовска согласно ново изгласаниот кодекс заради тоа што јавно проговорила во јавност и ја критикувала работата на Советот за јавни обвинители. Јанушев, што спречува ВМРО-ДПМН составот дека се против уставни промени? Бугаризација или европеизација? Одбиваме и никогаш нема да прифатиме уставни измени под бугарски диктат, односно уставни измени онакви какви што се предложени сега. Оваа недела може би одбележа дебатата или дискусијата на релација МНР, премиер, председател на држава. Ја буквално не можам да поверувам дека разговараме за тоа кој ќе ја информира Грција дека документите доцнат. Таа енергија да ја искористевме во тоа да направиме подобар систем за тоа како да ги промениме документите, ќе беше многу попаметно. Гледате Трилинг, вечерва, 20 часот и 45 минути.